Здружението на новинари и синдикатот на новинари медиумски работници се против предлогот на владеачката ВМРО ДПМН за реформите во медиумите. Првиот човек на ЗНМ Насер Селмани рече дека овој закон задира во уредувачката политика на медиумите. Законот на ВМРО ДПМН за владините реклами предложен на работната група представа брутален напад врз независноста на медиумите. Со законот се прави упад врз мисијата, финансирањето и уредувачката политика на медиумите. Предлогот ја убива смислата на постоењето на медиумите во едно демократско општество да информираат на времено, критички да обсервират реалноста и да потикна дебата за прашање од јавен интерес. Тамара Чоусидис од Независниот синдикат на медиумите и медиумските работници потенцира дека предлогот е абсурден. Она што генерално можам да кажам, дека е жално, што воопшто доаѓаме во ситуација вакви абсурдни и неболозни предлози да мораме да разгледуваме како сериозни. Можни се две објаснувања, или станува збор за купување време и а, за да се а, за да остане статус кво за да се спречат а, системските промени кои што ги предлага а, а, посредникот Ван Хауте, за кој ние како и ЗНМ абсолютно стоиме. ВМРО мене меѓу другото предложи финансирањето на јавниот сервис да се направи на два начина, преку буџетот и преку плаќање на радиодифузната такса. Еден од новите предлози на оваа партија е 100 дена пред изборите, македонската радиотелевизија да има двајца уредници, еден од власта, другиот од опозицијата, додека позициите на заменик уредници да се поделат меѓу ту и ДП, кои се дел од процесот на договорот во Пржино.